кога го стави, мислев ќе седнеш на него и ќе продолжиш насмеано. Здраво! 3 години немала секс, луѓе. Мислам, не да ве замишља голи, ве соблаќаш уште на врата, ондека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа, у пичку материну, темно. Кого да замислам, у пичку? Видов една баба седи, уау, у прв ред. Одлична работа. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Џамбазов, кога ја пласирав онаа реченица „Да не сметаме“. Не, пошто стварно, ако сметаме, да си одите. Да не се брзате некаде. Сакате да си играме куча? Сакаш со тебе да си играме куча? Знаеш како се игра куча? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Е, па ајде сега мајката малце да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна биба мура на популарноста, или Баба Мира, како јас сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е кога ќе ми се случи од овдека надоле. Кога другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од сабајле. Јас се будам, он ме буде. Значи, е, стани, брат, стани, брат, стани, брат. Сега ја му викам: „Брат, брат, брат.“ Дедо ми викаше порано, сине, вика, кад беше млад имаше кур за две жене. Сега имам кожу за два кура. Ај на мочање. Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој се избањкал исто недела, знаеш, кога си ги наоѓаме маиците од лани и џемперчињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели, старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и голи му се напекле јајцата на дедето. Еп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Пи. Се враќа назад, пак седна, пак, баб, жешко, жар. Еп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зошто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, динга овој, тргање на по скали, овој на трета скала да беси глава, овој не, не, џиш, џиш, џиш. Џиш, ама не од Џамбазов Игор шоу, тама работа. Ја, во мое време стендап беше, да ми извините, кур и пичка. Искочиш на сцена, ќе кажеш кур, ка, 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 сви се убија. Кажеш пичка, некој ќе се посрами малце. Сега гледам, ништо не се зменило. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Екао! Охриѓанец исто најдобар. Абе, лесно име на нив, како зборат, море, што ти е само да излези на сцена, море, шо прави ги? Море, ти има веќе да пичка, море, шо прави, да? Е смешно само по себе. Ја литературно морам да се исцепу да ве насмеем. Абе, грсто ли ќе го отворуви? И имам една песна за тебе. Ех, да беше жена деснава, шо ќе беше, брат. Зашто сите мажи вака спијат, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, људи. Пробајте некад да седите на лево, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате со лево, како со туѓу. Како туѓа рука, брат. Малце е геј, пошто е мушка рука, у пичку мати. Ама нели е тој малце геј, бе, сам кад си правиш. Многу ми е геј, стварно, извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Така ли? Пу.